Пред самиот крај на календарската година, општина Зрновци започна со реализација на уште еден значаен комунален проект од непосреден интерес за граѓаните од општината. Имено согласно општинската програма за годинава се пристапи кон изградба на фекална канализација во село Мородвис, проект за кој неколку години по ред во своите барања го посочуваа жителите на ова населено место. Општина Зрновци со овој проект аплицираше до Министерството за транспорт и врски и истиот го доби за реализација. Имено со проектот изградба на фекална канализација ќе се пристапи кон изградба на мрежа во која ќе бидат опфатени атмосферските води и фекалните води од населбата во Мородвис. Истите ќе бидат канализирани кон реката, каде што ќе се наоѓа и така наречениот предтретман на водите, односно таложници, со што водата ќе биде од втора категорија. Фекалната канализација ќе се протега во должина од 3700 метри. Целиот проект е во вредност од 8,9 милиони денари. Изведувач на градежните работи е компанијата Изгред Инженеринг од Венес. Општина Зрновци паралелно со овие активности започна и со реализацијата на проектот Паркови и плоштади во населените места Мородвис и Видовиште. Се работи на изградбата на два моста на Морошка река, со што и пристапот на жителите до нивите во Морошкото поле ќе биде подостапен со возила.